Со месечни примања од скоро 100.000 денари, воздухопловството се искачи на врвот на најплатени професии во Македонија, се вели во најновиот извештај на Државниот завод за статистика. Веднаш зад нив се програмерите со плати од над 50.000 денари месечно, а на третото место се најдоа кадрите од финансискиот сектор, чии плати изнесувале над 45.000 денари во претпоследниот месец од 2017 година. Нешто помалку заработиле вработените во фармацевската индустрија и телекомуникацискиот сектор со околу 40.000 денари месечно. Најниски се платите кај рибарите, но и кај работниците во кожарската и текстилната индустрија. Според статистичките податоци, просечната месечна заработка на Македонецот во ноември 2017 година била 23.196 денари, што значи дека за една година просечната месечна заработка се зголемила за 3,6%. Сепак таа е за 163 денари помалку во споредба со претходниот месец. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека за една година најмногу пораснале примањата во преработувачката индустрија, кои скокнале дури за 8,9%, во угостителството и хотелиерството за 8,7%, а примањата во земјоделството се зголемиле за 7,6%. Намалување на платите бележат секторите уметност и забава, транспорт и комуникации, но и стручните и научни дејности. Во ноември лани, 1,1% од вработените во земјава не зеле плата.